Предстоитното заминување на австралиска турнеја, група Милениум планираат да издадат нов албум. Минатата година тие реализираа проект во соработка со Инпродукција, од кој што се презадоволни, а е насловен Нишка љубовна со низа ноти проткаена. Што си заљубив едно момиче, бре, во нашето село. Ај што го љубев, ај што го мамев, бре, до 9 години. Битолската група Милениум бележат огромно задоволство од минатогодишниот проект кој го реализираа, а носеше еден специфичен наслов Нишка љубовна со низа ноти проткаена. Како што велат, задоволни се од реализираното со оглед на тоа што е доста гледано и барано од публиката. Па со оглед на тоа дека тие веќе на социјалните мрежи активно, нели, вртат, добиваме доста, нели, лајкови, посетеност, гледаност. Ние првично сме задоволни од тоа што, еве, со ваша помош, со ваше покривање го сработивме, така да, еве, очекуваме и наредни соработки, проекти. Од Милениум додаваат дека пред нивната австралиска турнеја, која ќе биде од 2 октомври, ќе го издадат и нивното второ ЦД, при што публиката ќе може да ужива и понатака во нивните нови песни. Инаку, австралиската турнеја на групата Милениум од Битола ќе биде заедно со доаенот на македонската народна песна Ефто Пупиновски. Пред очи ми се луто колнеше, бре,